Значи, ние дојдовме да се запознаеме прво со целокупниот процес на работа, со можностите ваши за иден развој и нормално во контекст на тоа да видиме каде локалната самоуправа може да се вклучи во рамките на нашите ингеренции, се разбира, во реализација на вашите идни развојни планови, со помош која што ние, реков, заедно со јавните претпријатија може да го овозможиме. Па добро, јас да се заблагодарим за денешната посета на градоначалник во нашата фирма. Во чест и задоволство нам беше да сме могли да ви презентираме наша фирма, од која има, да кажем, еден голем дел охриѓани се вработени тука кај нас. Ко што веќе имам раскажано, ми сме специјализирана фирма за леење на алуминијасти делови за автомобилска индустрија, кои продаваме низ цел свет. Од нас се продава делови претежно во Европа, а имаме извоз и преку океан во Мексико и во Кина, чак дури и во Кина извезуваме наши делови, така да мислим дека и ние сме многу поносни, а мислим да и сите други охриѓани би биле поносни кога отворат кола и најдат дел кој е произведен тука во Охрид, во таа кола. Така да, благодарим уште еднаш за вашата посета, за чест која нам искажавте денеска. Денес, во рамките на нашата агенда за посета на локалните компании во Охрид, имавме можност да ја посетиме компанијата ЛТХ Леарница Охрид, да се запознаеме со процесот на работа, кој што имавме можност во една презентација подготвена од менаџментот на оваа компанија да ја видиме. И имавме можност да го видиме целокупниот процес на работа внатре во погоните на оваа компанија, која што на еден начин претставува една од најуспешните компании во Охрид и компанија која што високо котира во бизнис секторот во Република Македонија, ако се знае дека се наоѓа на 20-тото место или една од 20-те компании кои што имаат најголем извоз во Република Македонија и една од 100-те најуспешни компании во Република Македонија, што за нас како локална самоуправа претставува особена гордост да соработуваме со оваа компанија која што покрај 430-те вработени, со кои што претставува еден од најголемите работодавци во општина Охрид, има солидни кооперантски врски со неколку локални компании и на тој начин претставува значајна алка во системот на локалната економија, во системот на стопанството во Охрид и локалната економија во Охрид. Наша цел, како што кажав на почеток, е да воспоставиме една успешна комуникација и континуирана комуникација со локалните компании во Охрид, како што е ЛТХ Леарница од Охрид, да поразговараме за нивните развојни планови, евентуално за пречките со кои што тие наидуваат во текот на нивната работа и да помогнеме таму каде што локалната самоуправа во рамките на своите ингеренции, во рамките на своите законски можности може да го помогне, се со цел да обезбеди подобар локален економски раст и преку развојот на таа компанија да обезбеди поголем број на работни места. Јас навистина би изразил во овој момент благодарноста кон менаџментот на ЛТХ Леарница Охрид, која што претставува дел од ЛТХ Кастинг, кои што има свои производствени погони не само во Република Македонија, туку и во Република Хрватска и Република Словенија. И се надевам дека ова ќе биде само еден почеток на нашата успешна соработка во иднина, и се надевам дека само на овој начин, со тесна комуникација и соработка со локалните компании, ќе имаме можност да створиме добри услови да вакви компании, успешни компании како што е ЛТХ Леарница Охрид, во иднина го планираат и својот развој и, значи, го унапредуваат развојот и креираат можности за поголем локален економски раст и создавање на услови за поголем број, реализација на поголем број на вработувања. Денес имавме можност покрај презентацијата која што ја реализира од нивна страна, односно менаџментот на оваа компанија, беа представени нивните локални кооперанти, меѓутоа и кооперантите од странство, со оглед на тоа што се работи за извозно ориентирана компанија која што најголем дел од своето производство го извезува во странство. Се работи за леење на алуминиум под притисок, односно производство на делови за автомобилска индустрија. Кажав дека тоа се кооперанти кои имаат свои компании во странство. И секако дека ние, меѓу другите можности, разговаравме и за можноста да дел од нивните кооперанти во иднина се заинтересираат да основаат свои компании во Охрид и од тие причини, значи, ние сме секој пат тука, секој пат тука, затоа и доаѓаме тука да поразговараме со менаџментот на компанијата и да ги презентираме можностите што Општина Охрид, покрај погодностите што Владата на Република Македонија ги дава за развој на бизнис во Охрид, да се вклучиме и ние, реков, во рамките на нашите ингеренции, да помогнеме и да го олесниме патот на такви компании во иднина да во што поголем број доаѓаат во Охридскиот регион.